Од настан сакаме уште еднаш да порачаме на граѓаните дека се многубитен фактор во секојдневното работење на институциите кои што денеска од дека се претстават, кога е битна тајанска совесност во соработка, споделување на информации и на време да јавување и пријавување на сите настани што се случуваат на наше подрачје, за да имаме што поголема безбедност. Значи граѓанинот во пресвет на 8 септември, денот на независноста на Република Македонија, во пресвет на еден голем ден за Република Македонија, уште една заеднички сакаме да покажеме дека Куманово може да биде дом и заедница за сите, ако сите си го најдеме своето место и дадеме свој допринос во градење на безбедноста, доверата и комуникацијата на ова наша подрачје.